В пресрет на јубилејната 40-та лозаро-овоштарска вечер, во ресторан АЦ се одржа дегустација на вино и ракија од домашните производители. Најсилна конкуренција со 31 мостра имаше за црвено вино, а тука умешноста во производството ја потврдија Иван Иванов како првонаграден, Симеон Захариев, кој ја доби втората награда, и Драги Петров како третонаграден во производство на црвено вино. Во изборот на највкусна лозова ракија се дегустираа 22 мостри, а првата награда ја доби производителот Владо Ѓоргиев, второнаграден е Ацо Ѓоргиевски и третата награда му припадна на Благој Стојчев. За најквалитетно бело вино беше прогласено виното на најголемиот производител во Виничко, Драги Петров, а во конкуренција од 16 мостри, втората и третата награда ги поделија Венцо Соколовски и Методи Глигоров. Прво место за највкусна сливова ракија зеде Гоце Ангелов, второ место Велин Костадинов и трето место Владко Јанчев. Одборот на Лозаро-овоштари наградите официјално ќе ги врачи во рамките на јубилејната Лозаро-овоштарска вечер, која што ќе се одржи в сабота во хотел Центро Бизнис.